Премиерот Заев во понеделник ќе има средба со македонскиот тим од Мешовитата комисија за историски прашања. Заев тоа го соопшти на пресконференцијата со словеничкиот колега Маријан Шарец, која заврши пред малку во владата. Михела Димовска ја следеше пресконференцијата. Михела, кои беа пораките на двајцата премиери? Токму така, Тања, премиерот Заев попладне во владата го пречека неговиот колега, словенечкиот премиер Маријан Шарец. Ова е втора нивна средба, првата се одржа во мај годинава во Љубљана, Словенија. Како и на таа средба, така и на ова се зборувало за зајакнувањето на економските инвестиции во двете земји, имајќи го во предвид тоа дека Словенија е петиот најголем инвеститор во Македонија. Покрај тоа се разговарало и за предстојното очекување на добивање на датум на Македонија за почеток на преговорите со Европската унија. Премиерот на Словенија Шарец рече дека Словенија и понатаму ќе поддржува Македонија во незиниот евроатлантски пат. Да ги чуеме Очекувањата на Македонија се големи и заслужени, и според нашето мислење Република Македонија го заслужува тоа, но мислам дека преговорите ќе бидат долги, но треба да започнеме. И токму денеска во еден од нашите вестници прочитав мисла дека почетокот значи веќе пола од завршен пат. Република Словенија несомнено представува стратешки економски партнер на нашата земја и словенечките инвестиции представуваат нераскинлив дел од македонската економија. Бројките покажуваат добар тренд на интензивирање на нашата економска соработка и јас сум силно уверен дека имаме капацитет уште посилно да соработуваме и да го зајакнуваме нашето економско и политичко партнерство, што ќе донесе придобивки за граѓаните и бизнисите од двете земји. Тоа наше пријателство сме го покажале и во потешки времења, кога сме биле соочени со тешки предизвици, како на пример мигрантската криза во 2015 година. Така, средбата со словенечкиот премиер Шарец се случи неколку часа од како премиерот Заев се врати од Србија, поточно од Нови Сад, каде што се сретна со албанскиот премиер Еди Рама и со председателот на Србија Александар Вучич, каде што ги поставија и првите контури на така наречениот мал Шенген. Повеќе детали околу тоа каква декларација била постигната од прилогот на колегата Лука Андреев. Единствен пазар на труд, намалување на невработеноста, раст на платите се само дел од очекувањата на премиерот Зоран Заев, неговиот албански колега Еди Рама и српскиот претседател Александар Вучич, кои денеска во Нови Сад договорија слободно движење на луѓе, стоки, услуги и капитал меѓу трите земји, дел од така наречениот проект Мал Шенген. Стануваме пазар од 20 милиони. Не сме само ние, еве 2 милиони, или не знам, Србија 8 милиони и така натаму и така натаму. Многу е важно што придобивките ќе бидат од секој аспект. Преку оваа иницијатива ќе делегираме доверба целосна на взаемна доверба на институциите. Ако Српската агенција за храна и ветеринарство потврди дека робата е квалитетна за српскиот народ, таа е квалитетна и за македонскиот. Балканот ќе биде повеќе ценет како регион, како од економска, така и од политичка перспектива, заклучија тројцата државници. Воедно домакинот Вучич им посака на Македонија и Албанија што поскоро отпочнување преговори со Брисел, а премиерот Рама нагласи дека регионот нема да биде заложник додека тоа не се случи. Истовремено желим луѓето во Северна Македонија и Албанија да кажам да чак и ако се тоа не догоди овога пута, да тоа не е нивна кривица, да они треба да знаат да се они тоа заслужиле, али Европска унија има и неке своје унутрашни разлоги због којих може да донеси другачи одлуку. МИПС е фамилија мала од Европската башкуар, по недокој че фамилија мала од Европската башкуар каа проблеми да бидат брендшме, не нук мунт јеми пенг кои гит рајони, јо фиешт индивидуалист, пор еве си тър, јеб ни шамбул чарт, че нук еш ни зон е категорија 2.
Декларацијата предвидува граѓаните од Западен Балкан повеќе да не чекаат на граничните примени вкупно 26 милиони часови годишно, а со меѓусебното признавање на работните дозволи да се намали невработеноста во регионот, која изнесува 19,1%. Се очекува на иницијативата да се приклучат и Косово, Црна Гора и Босна и Херцеговина, а наредната средба е закажана во Охрид на 10 ноември. Така, поради се почестите најави за евентуален нов мигрантски бран, премиерот на Словенија и премиерот на Македонија Зоран Заев вечерва ќе заминат за Гевгелија, каде што ќе ги посетат полициските структури на Македонија и на Словенија, кои ја обезбедуваат границата со Грција.